Испитувањата од две лаборатории каде што се направени анализите на серумот и крвта на пациентите потврдиле етиолошки агенс Хантан вирус, изјави министерот за здравство Арбен Таравари. Се работи за вирус кој е најчест причинител на акутни хеморагични трески со бубрежен синдром во овој регион, кој не се пренесува од човек на човек. Според Таравари се работи за подобрата варијанта на Хантан вирусот, кој за среќа не се пренесува од човек на човек, туку се пренесува само од глодари. Веројатно кај што се движеле двајцата веќе починати, во нивната храна е пронајдена, најверојатно од нивната храна е превземен овој вирус. Би сакал да ви известам дека овој вирус спаѓа во групата на хеморагични трески, меѓутоа најдобрата, најлесната варијанта, бидејќи не може да се трансмитира од еден човек во друг човек. Така да целосно состојбата е под контрола. Таравари посочи дека е направена комплетна дезинсекција, дератизација и дезинфекција на теренот, каде што се движеле двајцата починати пациенти, а ги демантираше информациите дека има уште едно починато лице. Сакам да ве известам дека комплетно се шпекулации дека има уште еден починат од ваква болест, не е вистина. Значи, седумте пациенти кои што се хоспитализирани од Гостивар, кои што и биле во контакт со веќе починатите, се во добра состојба, без никаков ризик врз нивниот живот. Министерот за здравство во своето видеообраќање соопшти и дека од почетокот на годинава до сега во клиниката за инфективни болести имало и други четири пациенти кои биле инфицирани со овој вирус. Тие немале никакви последици, излекувани се и се во добра и стабилна состојба.